Тренинг за јавните предпријатија од Битола и регионот во врска со подобрувањето на нивната транспарентност. Работат во повеќе региони во земјава во насока да ги подобрат капацитетите на јавните предпријатија и другите чинители на локално ниво за поголема транспарентност. Подготвивме и студија за транспарентност, во која меѓу другото се опфатени јавните предпријатија од Битола, така да донесовме во Битола професорот правниот факултет во Скопје заедно со представник на Државната комисија за спречување на корупцијата во насока да ги подобриме капацитетите на предпријатијата во тој дел. Прашавме колку досега сакаат јавните предпријатија да бидат отчетни и транспарентни пред јавноста. Докмановиќ вели дека има мал прогрес, но има и половина од мониторираните предпријатија кои немаат именувано лице за пријавување на пријави од укажувач. Па нашата студија покажува дека има мал прогрес по тоа прашање, тие причини сакаме тоа да го подобриме. Оно што не радува е во рамките на студијата ги опфативме и основачите на јавните предпријатија и на овие настани кои што ги организираме на земјата доаѓаат и многу членови на Советот на градот, бидејќи се заинтересирани да видат што основачите може да направат во делот на подобрувањето на транспарентноста. Меѓутоа, да речеме, еден од индикаторите за таа транспарентност и за можностите за пријавување на корупција, например, речеше половина од јавните предпријатија, негде околу 44 кои што беа опфатени низ целата земја, половина немаат именувано лице за пријавување, да речеме, на пријави од укажувач. А тоа е елементарната точка за да некој може да пријави корупција. Така да во тој дел ке се обидеме да ги информираме предпријатијата како да го подобрат сите тоа и да усугласат својата работа со законските прописи во земја. И од таа насока нашајот институт нуди и менторска подршка. Ние за заинтересираните јавни предпријатија ќе им понудиме и менторска подршка за да ги донесат актите или процедурите кои што им се потребни да бидат потранспарентни, се разбира во рамките на важечкото законодавство на Северна Македонија. Дали објавувањето на веб страницата значи транспарентност? Ова за оние кои имаат интернет страници, отимало и такви кои немале веб страници. Да, меѓутоа истражувањето покажува дека голем број од јавните предпријатија немаат, например, интернет страници, не објавуваат податоци за членовите на управниот или надзорниот одбор или многу мало дел од нив доставуваат регуларни извештаи до Државната комисија за спречување на корупција, зашто се обврзани со закон. Така да има доста мали работи кои што ја прават големата слика. Проектот го реализира Институтот за стратешки истражување и едукација од Скопје, а е финансиран од страна на Амбасадата на Соединетите Американски држави.